od poznati svetski domašnji aktori so plejada od poznati aktorski imenja i režiseri. Deneska moj sogovornik i moj gostin je Dragan Mađirov, koji je direktor na teatarot Anton Panov Strumica. Dragan, vi blagodaram na to što se odzivte na mojata pokana, iako znam deka ste mnogo zafateni vo ovoj period. Да, здолуство ја прифатив, бидејќи до пред малку заврши представата на гостите од Србија, од градот Јагодина, так. Велики театар. Така. Месец април е месец на театарот. Кои активности ви се предвидени за овој период? Па еве, во петок, еве заврши ово дводневно гостување на театарот од Јагодина, од Србија, така. Па еве, вечерва, имаме предпремиера на представата Вартелешка од Артур Шницлер во режија на Драгана Таневска. Така. И потоа започнуваме на 26-ти со новиот проект Мурлин Мурло од рускиот автор Николај Коляда во режија на Ана Батова. Така. Што освен за вакви одбележувања подготвува театарот и неговиот ансамбл? Па ние како и секој пат го слушаме гласот и на публиката, на сите љубители на театарот, од колегите и така еве избираме текстови, избираме текстови и режисери со кои мислиме дека ќе извадиме максимум и нашите представи ќе бидат добро оценети од критиката, исто така и од домашната публика. Така. Каков е одзивот на проекции на филмови кои ги правите во театарот? Имам слушното дека тука во театарот долги години се прават проекции на филмови. Па, еве, ова пред три месеци започнаме интензивно да прикажуваме филмови. Еве, можам да се пофалам дека и овие години филмскиот фонд доста финансира, нели, за македонските филмови пред се, бидејќи ние ова не е класично кино. И овој период, така, може би секој месец имаме по 5 премиерни изведби, не само од домашната продукција, туку и од странски, од најновите светски премиери. Така. Така, колку струмичани, односно најмладите, доаѓаат на театар и колку во Струмица според вас се негова театарската култура? Па нашата публика пред се млада публика, што е доста позитивно. Се надевам дека во иднина ќе дојдат и по возрастите и еве правиме некои стратегии да ги анимираме сите гледачи на, нели, потенцијални гледачи во нашиот град и еве се тоа се гледа дека нашите представи се доста посетени и играни. Така. Така. Ова е студио всушност еден отворен повек до најмладите за да учествуваат, но се разбира и да ги гледат представите кои што се одржуваат во културните домови. Дали имате прашања? Пофаливте со доста културни богати настани, па и филмски проекции, така. Кажавте дека ајде ги анимираме младите да го посетуваат театарот. Ти како млад човек го посетуваш театарот во Струмица? Јас се разбира кога имам време. Инаку порано да и учествувам во драмски секции и цел живот се бавам со животот на така наречени, нели, оние штици што ги има театарот, сцената. Да, како што кажуваат. Штиците што живот значат. Значат, така е како што кажуваат актерите. Да, многу ти е интересна позадината. Така. За тебе веројатно проекција на некоја позната представа. Предпоставувам, мислиме дека секој момент ликовиве ќе ни излезат преку екраните. Остани тука, ќе се навратиме повторно на Струмица за некоја друга тема. Потоа ќе се поврземе со Кичево. Биди така, заблагодари се на соговорникот од наше име, што иако има на вистина многу работа, одвои време и беше со нас денеска во ново во градот. А сега за културните настани, како што кажав и на самиот почеток, сакам да ја прашам и Ирена. Што се случува во Куманово, Ирена? Каде си, Ирена, во центарот на Куманово? Куде тумбу во Куманово?
Па не, ние се наоѓаме на локацијата близу градскиот плоштад во Куманово. Забележувате, убавото време ги раздвижи луѓето. Фреквентно е на оваа локација. Локацијата е близко до Кумановскиот театар и Кумановскиот центар за култура, од каде што најавуваат богата културна програма не само вечерва, туку и предстојниот викенд, но и во наредниот период. Значи вечерва сите кумановчани, но и намерниците кои што ќе бидат во Куманово, ќе можат да ја проследат промоцијата на книгата Кумановски кафеани, која што говори за богатиот боемски кумановски живот. Оваа промоција ќе следува веднаш по проекцијата на филмот «Три дена во септември», но јас да не откривам многу, бидејќи за сите културни настани говореше Симона Тоскич. Таа е драматург и режисер во Театар Куманово. Предлагам да ја преслушаме незината изјава. Меморандумот подразбира повеќе активности во наредниот период, можност за изработка на великденски украси, честитки, дали повод престоните празници, работилници, посета на работилници за практична настава од кожарски текстилна струка и други активности кои што понатаму ќе следат. Добро, сега ова што имавме можност да го слушнеме сега е всушност, ајде, не е она што го најави ти, кој ќе зборува за културните настани кој што и за представата која што ќе биде вечерва, туку за меморандумот кој што се подпиша вчера. Слушност, кој што ја опфаќа она ранлива категорија на дечиња, кога веќе ја пуштивме изјавата, ајде да направиме една мала дигресија, да ни кажеш нешто што станува збор повеќе за тоа. Предпоставувам, тоа беше изјавата на Лидија Тасевска, директор на Средното општинско училиште Перо Наков од Куманово. Тоа е и стручно средно училиште. Вчера беше подпишан меморандум за соработка помеѓу Перо Наков и Дневниот центар за престој на лица со интелектуална попреченост, Порака наша, кој што со подпишаниот меморандум договорија соработка во предстојниот период, кога лицата со попреченост, кој што се вкупно 21 на број кои што ги користат услугите на дневниот центар, ќе можат да проследат практична настава, да се обучуваат во кожарската работилница на ова средно училиште. Ова ќе значи нивна социализација, инклузија, подобрување на нивните вештини и подобрување на нивната конкурентност на пазарот на трудот. Ова го изјавија нашите соговорнички, значи и директорката која што пред малку ја слушнавме, но и психологот од Порака наша. Тоа е Марина Костовска. Предлагам да слушнеме таа подетално и постручно ќе може да ни објасни што значи ова за лицата кои што ќе бидат интегрирани во проектот кој што ќе биде, кој што ќе следува во предстојниот период. Целта на попишување на меморандумот е продолжување на активностите на нашите корисници во однос на развивањето на нивните работоспособни вештини. Меморандумот со училиште ќе значи идни активности со учениците на училиштето, значи ќе организираме некои заеднички работилници во кои што ќе се учат за работниот процес на шиење и на кроење, ќе се обидеме да направиме некоја нова серија на производи кои што потоа ќе бидат представени на продолжната изложба веќе следниот празник, значи по повод на великденските празници. И се надеваме дека и учениците од ова училиште ќе им биде интересно и дека на нашите корисници ќе им биде интересно, така да во една нова група, нова атмосфера да се обидат да создадат поинакво нешто ново што веќе не го правиме во нашиот дневниот центар. Тоа се новите проекти кои што се случуваат во Куманово. На самиот старт ја побаравме изјавата од Симона, која што ја сними ти предходно. Станува збор за најава за вечерашната представа. Ајде да ја погледнеме изјавата на Симона Тоскич. Подготвена е, па потоа ќе се навратиме повторно на тебе. Во Центарот за култура вечерва ќе има промоција на книга Кумановска кафеана од Димитар Масевски, која што ги опфаќа кафеаните и кафанџиите во 20-тиот век во Куманово. Значи целата таа книга е подкрепена со слики и со факти, така да мислам дека ќе биде многу интересно за сите од Куманово, па и вон Куманово да дојдат на промоцијата или да имаат оваа книга. Исто така има и рецепти од типот на кумановскиот мезалок и така натака. Тоа ќе биде, значи, после проекцијата на филмот, имаме исто така и проекција на филм од 19 часот, значи во 7 часот вечерва, имаме промоција на филмот 3 дена во септември. Во моментот ја подготвуваме представата «Ревизор» во режија на Андреј Цветановски, чија премиера очекуваме на крајот на месецов. А во меѓувреме, значи, имаме представи македонска и албанска драма,
Исто така имам и детска представа, која што еве оваа сабота со почеток во 12:30 ке можат да ја видат помладата и повозрасната публика. Значи, почнавме со тој саботен термин, со што сметавме дека и родителите се послободни, па ќе може да ги донесат своите деца да ја погледнат представата. Не дека ќе нема да ја прикажуваме по училишта, меѓутоа за пошироката кумановска јавност одлучивме да имаме детска представа во сабота во 12:30 часот. Овој пат станува збор за представата Волшебникот од Оз во режија на Бојана Кралевска. Ирена, иако Куманово мал град, навистина богата културна програма, настани, представи, добро кумановчини ги посетуваат, одат во театар, одат на кино, ги посетуваат представите? Да, кумановчани умеат да го следат културниот живот во градот. Редовно се посетители, секогаш се бара билет плюс за влезниците на театарските представи, кои што Кумановски театар од година на година постојано ги изголемува и бројот на премиери, но од година веве, како што најави Тоскич и Волшебникот од Оз, го збогатува и богатиот детски репертуар. Не само што кумановчани го следат нели богатиот културен живот во градот, ги посетуваат театарските представи. Знаеме дека Куманово е познато и по деновите на комедија, кои што овде собираат врвни театарски ансамбли од Македонија и регионот. Инаку овде би споменала дека и вечерва во Крива Паланка во Националната установа Центар за култура во рамки на одбележување на патрон празникот на Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Крива Паланка, премиерно ќе биде изведена представата Тартиф од Молиер, приготвена од страна на учениците, средношколците од гимназијата, во режија на професорките Лиле Стојановска и Цековска Жаклина. Ирена, веќе ја спомена и Крива Паланка, па сакам тука една мала дегресија да ти искористам кога си веќе тука. Денеска започна и сајамот за туризам. Ќе се представи Кратово со своја програма. Ајде нешто повеќе за тоа, сите оние кои што сакаат да го посетат Кратово, може да дојдат прво да видат и на сајамот за туризам кој што се отвори денеска во Скопје, да видат повеќе информации и да видат каква програма нуди Кратово. Така, кажи ни нешто повеќе за тоа, со што ќе се представи Кратово? Јована Кратово ќе има свој штант на сајамот за туризам, кој што ќе можат сите посетители на Скопски сајам да го посетат од денес до сабота, толку ќе трае овој сајам. Кратовчани на штандот ќе ги презентираат богатата културно-историска традиција на градот, познатите туристички локалитети, како Златкова кула, објект кој што наскоро ќе биде пуштен во употреба по реновирањето, финансирано од Министерството за култура на Република Македонија, но не само тоа, познат е и Радин мост. За сите оние кои што биле во Кратово, предпоставувам дека се воодушевени од посетата на Радин мост и тунелите кои што водат до него. На штандот ќе бидат презентирани, предпоставувам, и дел од јадењата, познатата кратовска пастрмајка, како што тие нарекуваат, инаку пастрмајлија. И ќе имаат можност да се дружат со звуците на староградската музика од Кратово во изведба на тамбурашкиот кратовски оркестар, а исто така на штандот ќе бидат презентирани традиционалните носи од кратовскиот крај. Ирена, ти благодарам. Ти остануваш тука, остануваш на твојата позиција во Куманово. Пред да отидеме во Кичево, ќе направиме мала пауза. Останете со нас на Телевизија Нова. Мој име е Кенан Мандра и јас сум со помош од посупцијска исхрана успеав да смршевим 10 килограма за само 10 дана. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шейкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И за 3 месеца откако престанав со тие шејкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Сите се сеќаваме на својот прв дом. На моментите поминати со мама во кујната. И како да беше вчера кога правевме детски лудории. Се сеќаваме на својот 6-ти роденден. На нештата кои не сакавме да ги делиме со никого. И на моментите поминати со оние што ги сакаме.
60 години го споделуваме светот на вкусовите. Витаминка. Посетете го сајмот на книгата од 12. до 18. април и најдете книга по ваш вкус. Секој ден книга на Скопски сајм. Како што најавивме, идеме во Кичево, таму не чека Бранислав. Ке зборуваме за еден од најатрактивните проекти и во моментов станува збор за проектот Купи куќа за млади. Бранислав, вчера караванот беше кај вас во Кичево. Како помина? Добар ден и од нашето сончево и можам да речем помалку денес и ветровито Кичево. Се наоѓаме во центарот на нашиот град. Како што најави во текот на вчерашниот ден во просториите на правниот факултет тука во Кичево, наредненли дојде и нашиот град, каде што беше одржана презентацијата за, можам да речам, едни од најексклузивните и најдобрите проекти кои што ги прифатија граѓаните на Република Македонија, а тоа се двата проекти, Купи куќа за млади и Купи куќа, купи стан. Можам да речам дека, како што не информира од Управата за имотно-правни работи при подрачното одделение на Министерството за финансии од Кичево, и пред да дојде, значи, самата презентација тука во Кичево, постоеше голема заинтересираност од граѓаните, пред се и од младите луѓе, за да ги чујат и да ги видат поподробно оние карактеристики, оние поволности кои што ги нудат овие два проекти. Токму на вчерашното предавање на оваа тема, имаше представници од Управата за имотно-правни односи при подрачното одделение на Министерството за финансии од Кичево. Ние обезбедивме и изјава од господинот Дејан Наќески, каде што поподробно, нели, ќе ги каже и сите оние карактеристики и особености каде што може да, кои што може да ги искористат граѓаните на Кичево. Предлагам студио, доколку е подготвена изјавата од господинот Наќески, да ја проследиме. Денес во Кичево, во просториите на правниот факултет, одржана е презентација на проектите на владата на Република Македонија за купи куќа за млади и купи куќа, купи стан, преку кој владата на Република Македонија сака да им помогне во решавање на млади, во решавање на големите проблеми кои ги има младите, тоа е во решавањето на на стамбеното прашање и обезбедување на собствен дом. А во рамките на проектот Купи куќа за млади, владата има два модели на субвенции, два модели на субвенционирање на стамбен кредит. И тоа субвенционирање на рати, субвенционирање на рати, субвенционирање на учество. Преку моделот субвенционирање на рата, владата дава неповратни средства, и тоа на месечниот ануитет, т.е. на главницата и на заедно и на каматната стапка, во првите 8 години од исплатата на кредитот во износ од 80% на повратни средства и во 9-та, 10-та и 11-та година во износ од 50% на повратни средства. Каматната стапка за првите 5 години е фиксна, т.е. во првите 3 години е 3,95%, а за 4-та и за 5-та година е 4,44%. Бранислав, од кои други институции имаше представници? Те прашувам со цел дали младите добија исцрпни одговори за овој проект? Јована, и младите, и сите оние кои што беа присутни од како граѓани заинтересирани од нашиот град Кичево, има можност да поставуваат прашања и да добијат одговори од представниците од другите институции кои што директно се вклучени во овој проект. Можам да споменам дека тука беа присутни представници на деловните субјекти, односно банките, кои што имаат склучено договор со Министерството за финансии околу субвенциониран стамбен кредит. Исто така имаше представници
и од агенцијата за катастар и недвижности. При тоа граѓаните можеа да постават прашања до нив околу легализацијата на имотите, легализацијата на нивните постоечки куќи и сите оние работи кои што нели се одвиваат во склоп на оние дејности кои што ги има катастарот. Меѓутоа, како што знаеме, за успешно спроведување на овие проекти на владата на Република Македонија, секако дека добредојдена е соработката и со сите општини. На вчерашната средба имаше представници токму и од Општина Кичево, од секторот за урбанизам, при што на самата средба тука представниците на Општината најавија дека веќе е во план Општината да распише и еден јавен оглас за јавно наддавање, односно за купување на 6 плацеви во населбата Иванидол во Кичево. Предлагам тука да ја проследиме изјавата на Андријана Мицковска од секторот за урбанизам при Општина Кичево. Општина Кичево се приклучува кон проектот на владата Купи куќа за млади и во тој контекст е спремна во наредниот период да распише објава за јавно наддавање или јавен повик на 6 парцели во населбата Иванидол. Добро, Бранислав, слушнавме дека на вистина било добро објаснено, добро презентирано од страна на институциите. Ајде, она најважното, како реагираат граѓаните, младите, колкав беше одзивот на граѓани кои што дојдоа вчера на презентација на караванот Купи куќа за млади? Така, Јована, повеќе десетици граѓани беа присутни на вчерашната презентација за проектите Купи куќа за млади и Купи куќа, купи стан. Јас можам слободно да кажам, како и на почетокот, дека освен младите лица, за кои што нели е наменет проектот Купи куќа за млади, интересно беше тоа што имавме можност да забележиме и по возрастни луѓе, затоа што нели актуелен е и проектот Купи куќа, купи стан, кој што не ги ограничува на возраст оние кои што сака да конкурираат за добивање на овој проект. Ние направивме една анкета на некој од заинтересираните граѓани кои што вчера присуствуваа на презентацијата, па предлагам тука да ја видиме токму и таа изјава од еден наш сограѓанин. Проектот кој го предлага владата, Купи куќа, купи стан, е доста популарен меѓу населението, така да ние сме заинтересирани за проектот изградба на куќа. Што сметам дека има голема поддршка кај населението. Па сакавме да присуствуваме на презентацијата, да ги видиме кои се можностите и условите што ги нуди владата. Можам да кажам дека станува збор за проект кој што го привлекува вниманието на сите, како што кажа, не само на младите и на повозрастните, кога станува збор за Купи куќа, купи стан. Ама и ви, ово е актуелен сега, Купи куќа за млади. Може да ли да ни кажеш повеќе за условите? Еве, што беше презентирано пред кичевчани вчера? Кои се условите за конкурирање на овој проект? Така, Јована, убаво е нели да се подсетиме и за сите останати наши гледачи да им објасниме кои се условите околу аплицирање и добивање на овој проект. Значи, проектот кој што го нуди владата на Република Македонија Купи куќа за млади е наменет за младите лица до 35 години. Значи, вклучени се и оние со наполнети 35 години. Може значи да аплицира за овој проект и поединец, меѓутоа доколку се брачни другари, доволно е еден од брачните другари значи да го исполнува овој услов, односно да има наполнето максимум 35 години, со тоа што владата ќе субвенционира кредит кој што може максимално нели да изнесува до 50.000 евра. При тоа, начинот на субвенционирање е на две основи. Првиот начин е за субвенционирање на ратите, значи доколку младиот човек земе кредит, да речеме, од одреден износ до 50.000 евра, првите 8 години владата на Република Македонија ќе субвенционира 80% од сумата на ратата, додека наредните 3 години, односно 9-та, 10-та и 11-та година, ќе субвенционира 50% од ратата. Вториот начин кој што го субвенционира владата е субвенционирање на учеството и тоа 100%, додека ратите
сите тогаш младите ги плаќаат во онаа целина која што е доделена од самите банки. Ја сакам тука, Јована, да се подсетиме и на оние услови кои што се на сеуште актуелниот проект Купи куќа, купи стан. Како што кажав, бидејќи со овој проект не ги ограничува сите што сакаат да аплицираат по возраст, значи тука може и младите и повозрастните. Тука сакам да кажам дека исто лимитиран е кредитот за субвенционирање до 50.000 евра, со тоа што оние што сакаат да поднесат барање за да добијат вакво субвенционирање на кредитот, не треба да имаат, значи, повеќе од 900 евра месечен приход, односно приходот и на двајцата брачни другари да не е поголем од 1300 евра. Исто така, двајцата брачни другари не треба да имаат на своја собственост, значи на свое име, постоечка куќа или постоечки стан, или веќе доколку имаат, тоа треба да им биде во фаза на продавање. Што се однесува до начинот на субвенционирање на овој проект, значи зборуваме за купи куќа, купи стан, имаме исто така два начини на субвенционирање, и тоа субвенционирање наречен модел рата, каде што владата за изградба или купување на куќа ќе субвенционира 75% од месечната рата во првите 5 години од отплатата на кредитот, додека за купување на стан владата плаќа половина од месечната рата за истиот период. Вториот начин на субвенционирање е, како и во предходниот проект, за целосна исплата на она што треба да го внесе како како учество, значи во рамките на износот кој што го има земено како кредит. Се на се, и младите, значи и повозрастните, можеме да им кажеме дека двата проекти завршуваат на 31 декември оваа година, значи актуелен е овој проект до крајот на оваа календарска година, меѓутоа како што најавуваат од владата, односно од Министерството за финансии, доколку и понатаму постои голем интерес од граѓаните на Република Македонија, владата е спремна овој проект, значи и за купи куќа за млади и купи куќа, купи стан, да го продолжи и во наредната 2017 година. Студио. Бранислав, одлични услови за решавање на едно од најбитните прашања, тоа станува збор за стамбеното прашање. Јас можам да зборувам за Скопје, дека на вистина многу голем интерес е и за овој втор проект Купи куќа за млади, со оглед на тоа што многу позитивни искуства имаме веќе од првиот завршен проект Купи куќа, купи стан, кој што нели не е ограничувачки. Ме интересира веќе, со нас се тука и колегите сеуште, Ирена од Куманово и Данијел од Струмица. Јас зборував за Скопје, Бранислав збореше за Кичево. Ајде, ќе дадеме предност на дамата. Кажи ни, Ирена, како во Куманово, и ти си открива Паланка, можеш да ни кажеш како еве во овие два града, каков интерес буди овој проект Купи куќа за млади, па и Купи куќа, купи стан. Ајде, зборуваме за двата проекти. Така, најпрво, Јована, Бранислав толку исцрпно ги презентираше сите можности, поволности, и верувам дека и голем број млади кои што го слушнале ова сега ќе се заинтересира дополнително, бидејќи на проследените, ние како телевизија ги проследивме и промоциите на проектот и во Куманово, и во Крива Паланка, и во Кратово. Интересот е огромен, предсекај по младите, бидејќи младите веќе добиваат поволни услови за да можат да ја напуштат она традиционална заедница, семена заедница на живење со повозрастните, со родителите, која што е карактеристична за нас како македонци воопшто. Инаку општина Крива Паланка има, веќе има одредено парцели, околу 400 парцели за изградба на типски куќи. Станува збор за парцели лоцирани во местноста вика на Златина Падина, на Сончев дел од градот, каде што ќе никне прекрасна населба. Овој дел од градот е близу до коридорот 8, близу до гасоводната линија и близу до железничката пруга, значи до трасата на железничката пруга. Атрактивни се локациите, спомена и Бранислав, значи ќе бидат продавани по пат на јавно наддавање. Цената, почетна цена за квадрат ќе биде, предпоставувам, 1 евро, но бидејќи се атрактивни, предпоставувам и големиот интерес кој што го проследивме и во Куманово и во останатите општини, ветуваа дека ќе има голема навалица. Да споменам, општина Куманово се уште нема одредено локации за изградба на куќите кои што младите би аплицирале да можат да ги добијат во рамки на овој проект.
Ирена, ти благодарам. Идеме во Струмица. Даниел, како што зборува претходно и Ирена и Бранислав од Кичево, како, на каков одзив струмичани даваат за овие проекти Купи куќа, купи стан, па и купи куќа за млади? Така, првите луѓе од локалните самоуправи на Југоист се задоволни од начинот на кој стартува овој проект. Во најголем дел од нив обезбедени се парцелите за овој проект, а голем е интересот од страна на граѓаните. Ние се обративме до општината во Струмица и прашавме дали локалната самоуправа има обезбедено парцели на нејзина територија за типски куќи и проектот Купи куќа за млади. Доколку се обезбедени, на кои локации се наоѓаат и дали досега постои интерес кај граѓаните од општина Струмица за овој проект. Одговорот беше дека ќе ги обезбедат парцелите кога ќе има интерес од граѓаните, а засега нема обезбедено парцели за оваа намена. На една од последните седници на Советот на Обштината, Советничката група на ВМРО ДПМН реагираше дека од локалната власт не покажуваат интерес за вклучување во овој проект и дека единствено оттаму се уште нема обезбедено градежни парцели токму за оваа намена. Од останатите обштини во регионот Василево за проектот Купи куќа за млади има планирано две локации со површина од 63.372 метри квадратни и 55.296 метри квадратни. И двете парцели се во Василево. За истите сега треба да се изработи локална урбанистичка планска документација и да се оформат градежни парцели. Оттаму вела дека има интерес кај жителите, граѓаните, поготово нели на Струмица, се задоволни од проектот и смета дека е добра можност младите кои досега се соочувале со проблем при домувањето, конечно да го средат своето стан. Да, се надаваме дека и ова ќе биде уште еден апел да побуди општината да повеќе се заинтересира за овозможување услови за овој проект. Ви благодарам многу на сите. Денеска зборувавме за културата од Струмица, за културата зборувавме во Куманово и го обработивме убаво еден од најважните проекти кој овозможува решавање на едно од главните прашања, тоа е стамбиното прашање, почнувајќи од Кичево, па Куманово, Крива Паланка, Струмица, Василево. Денеска имаме скратено издание на Ново во градот, но затоа утре бидете со нас пред викенд издание на Ново во градот во истиот термин. Благодарам на колегите што останаа со мене до самиот крај. Останете на оваа фреквенција, телевизија Нова.